Епидемијата на сипаници кај овци и кози продолжува да се шири. Само во јули во земјава се потврдени 10 нови жаришта, од кои 4 во источниот регион. Болеста е регистрирана во одгледувалишта во Сасе и Косевица, Македонска Каменица, Соколарци во Чешиново, Облешево, Биглака и Делчево и во селото Малино во Свети Николско. Агенцијата за храна и ветеринарство досега уништи повеќе од 1400 животни, а депопулацијата ќе продолжи и во новите жаришта, откако ќе бидат обезбедени локации за нивно безбедно отстранување. Во регионот најпогодено е селото Соколарци, каде поради ширење на болеста беше уништено стадо со 262 овци. Сточарите чии животни ќе бидат уништени поради заразата, ќе добијат финансиски надомест од државата. Понатаму на записник со потврдена собственост на животните, со ушни маркици, ќе достават список за обештетување на собственикот. Од она што јас го размислувам како градоначалник на општината и на тоа населено место, нормално е да бидат обештетени собствениците кои ќе бидат зафатени од оваа болест, без разлика дали животните угинуваат пред да биде извршена еутанизација. Вчера Агенцијата за храна и ветеринарство одржа итен состанок со Сдруженијата на одгледувачи на овци и Сојузот, на кој беше разгледана актуелната состојба. Беше посочено дека болеста не представува опасност за луѓето, а беа презентирани и мерките за нејзино сузбивање. Во заразените одгледувалишта се спроведуваат строги мерки, се врши депопулација на цели стада, дезинфекција и епидемиолошки испитувања. Во сила остануваат забраните за движење и транспорт на овци и кози во заштитните зони. Производите од погодените подрачја се ограничени за промет, а млекото може да се користи само по термичка обработка. Првиот случај беше регистриран во јануари во Кумановскиот регион, а погодени од болеста досега се над 2700 животни.